Повестите од Софија дека во автобуската несреќа настрадале 44 патници, а 8 ја преживеале. Обдукцијата која заврши денеска фрла друго светло на несреќата. Мешаниот тим лекари ја заврши аутопсијата на 44 сочувани тела во пожарот, но со понатамошната идентификација ќе се утврди дали преостанатите смртни останки се дел од веќе обдуцираните пациенти или станува збор за 45-то тело. Има 44 тела и има остатоци од тела. Тие остатоци мора да се поврзат со одредени тела или пак ќе бидат само остатоци од едно тело. Не разбирате? Ја, јасно, потпуно. Тоа е висока температура. Таму ние сме нашле некојаш при пожари такви, три ковчиња сме нашле таму. Не разбирате? И затоа треба да се почека, да не се дига голема хистерија околу тоа што рекол обвинител од Бугарски, да почекаме да завршат анализите и тогаш ќе се знае точно се. Според искусните патолози, сомнежот е дека сите патници настрадале од чадот кој навлегол во автобусот од пожарот, а причината за смртта е задушување, а не физички повреди. Тој ќе ни кажи каква била состојбата на циркулацијата, односно возможноста за пренесување на кислород до органите. И очекувам да биде токсична доза на јаглероден моноксид, што значи предизвикување на брза смрт. Брза смрт во со некој од етапите, да не влегуваме сега, не е тоа веќе се професионални анализи кои што мислам дека нема потреба да се отвараат пред јавноста заради непотребното вознемирување. Родините се одзвана по Институтот за судска медицина Скопје и радиолошки материјал, а се очекува оваа брза напредна метода со сигурност да ги потврди идентитетите на настраданите, но потребни се неколку денови, објаснува Станков. Утре би требало да им ги предадеме нашите извештаи на бугарските колеги и ако оди се како што треба, наредната недела идентификацијата би требало да заврши. Ќе ви кажам, ќе зависи од бугарските колеги. Транспортот ќе го организира и плати државата преку Министерството за надворешни работи, а првичните неофицијални информации се дека телата во понеделник ќе стасат во земјава и ќе бидат предадени на роднините.